Почитувани добро вечер. Вечерва во само вистина интервју со поранишниот претседател на собранието, односно прв претседател на Македонското собрание, господинот Стојан Андов. Господин Андов, добро дојдовте во само вистина. Јас за почеток би сакала, бидејќи бевте и современик на Глигоров, ги паметите сите оние моменти од самостојувањето и независноста на државата. Би сакала да се вратиме на моментите кога Македонија беше примена во Обединетите нации, кои беа дели имите тогаш во раководството, како всушност дојте до признавање под референцата ФИРОМ? Па тоа е малку подолга приказка. Всушност, по нашиот референдум 2021 година, дојдоа бурни реакции од Грција. А длабоката есен, почетокот на зимата во декември, грцките тогашни функционери, посебно Антони Самарас, тогашниот млад министер за надворешни работи на Грција, презеде акција да спречи да постои таква држава меѓу границата на Грција и на Србија. Дека тоа не треба да има таму држава. Некако сватија оти тоа не можат да го направат, па уфрлија во една декларација на Европската Унија дека не може земјата соседна, соседна земјата што е сосед на членка на Европската заедница, тогаш се викаше, треба да изврши уставни и други правни промени за да нема сомневање дека има претензии територијални и така натаму и така натаму. И ние променивме, го променивме текстот на уставот, донесовме два амандмани, точно во оној поглед како што ти го поставува забелешки и усогласивме со господинот Бадентер. И ги усвоивме на 6 јануари 92 година. Тоа не беше доволно за Грција. Надвор од сите други, иако предлогот беше целиот друг ред што беше таму, иако предлогот беше од Бадентер, од неговата комисија која беше надлежна да оцени кој ги исполнува условите, која република го исполнува условите, беше кажано дека Словенија и Македонија ги исполнуваат сите услови за меѓународно признавање, бидејќи бара и Хрватска и Босна и Херцеговина, за не ни рекоа треба да имат прво референдум. Тоа воопшто не го прифатија тогашните грчки раководители и издействуваа вето заедно со нивни сојузници во Европската заедница и го одложија на, мислам, тоа беше 16 јануари 92 година. Го одложија признавањето. И целата година, 92 година, фактички имавме мака околу тоа како да доведиме ситуација да излезиме од надлежноста на Европската Унија, таа да одлучува дали ќе не призна или не. Проблемот да се пренесе во Обединетите нации. Тука многу ни помогна британскиот дипломат Робин О'Нил, работеше 6 месеци овде со нас и да, на самитот во Единбург 1992 година е решено да се префрли овој, бидејќи во меѓувреме во јуни на 27 јуни е донесена декларација на Европската Унија за Македонија дека таа ќе биде, Европската Унија ќе биде призната како независна држава откако ќе прифати име во кое го нема зборот Македонија. Тоа беше Лисабонската, на тоа мислите, на Лисабонската декларација. Па тоа после се ангажира британците, председателството го зедува, го пуштија и Робин О'Нил. И со американска помош се издействува
да се нашето ушти, да се пренесе нашето шиот проблем во Обединените нации. И таму имаше исто така доста, што се вика, боскосување и многу внимание требаше и многу трпеливост требаше и така натаму. Непосредниот процес го водеше председател Киро Глигоров и министерот за внатрешни работи Стево Црвенковски, откако предходно Денко Малевски си даде оставка на таа функција. Директните разговори за прием и самиот прием во Обединените нации веќе беше за времето кога министруваше Стево Црвенковски. Атмосферата таму беше во Обединените нации, во Советот за безбедност, таква да сите ги убедува и Глигоров, и Црвенковски, дека многу брзо мора да се реши ова, најмногу за 2-3 месеца. Не сакаа имавме ли ние никаква можност тогаш да речам да издействуваме ситуација подобра за нас отколку таа референција? Не. Што беше проблемот? Референцијата не е име на државата. Ние името на државата си го задржавме. Референцијата е само како они чери се обраќат на нас во рамките на Обединените нации. Името на државата си остана. Така да, е сега, невозможно беше, не очекувавме ние, ама и самиот Мицотакис не очекуваше, кој беше тогаш премиер грчки. И тој мислеше дека ќе се реши спорот. Меѓутоа, у Грција настана огромна хајка после и против него и против таа резолуција. Тогашниот шеф на опозицијата Андреас Папандреу од една страна и министерот за надворешни работи кој го смени Мицотакис. Мицотакис го смени него, ама беше пратеник на листата. Значи, денешна дистанца, велите да, дека Константин Мицотакис на некој начин имал далеку по... Он имаше најкоректни односи позиции и намера да се тоа прашање реши. Константин Мицотакис. Јас со него се среднав, тогаш беше многу важно тоа да биде тајна средба, во Давос, во Швајцарија, на 1. Февруари 1992 година. Значи тоа е пред приемот во Обединетите? Две години пред тоа. И таму со него ручавме. Наручникот беше присутен и Хенри Кисинџер, она легенда од светски дипломат кој се уште нема парњак, уште нема таква улога некој да преземе на заменик и така натаму. На тој разговор, кус разговор, кус еден ручек колку трае. Доста остана. Го водеше Кисинџер повеќе и ни се обраќаше на 20-та која е реакцијата наша. И кога виде Мицотакис оти, нема Кисинџер разбирање за грчкиот став, дека тоа не е реално. Кисинџер му велеше, вие добивате премија ако Република Македонија признаете и биде независна држава, дури и да ја помогнете, бидејќи ваш ривал на Балканот не е Македонија, туку е Србија, која повеќе пати барала, имала амбиции и за Солун дури. И вие ќе се оддалечите границата, ќе оддалечите 200 км на север. Опасноста непосредно за вас. Затоа треба брзо тоа да се действува. И Мицотакис после објаснуваше, оти нема атмосфера, и кај нас тоа не може. И извади едно ливче, за кое јас сум сигурен, ти го знаеше веќе овој Кисинџер тоа ливче. Што стоеше во ливче? Ми го даде, во ливчето стоеше. Ова е веќе најмногу што ја можам да ветам, ама не веднаш, туку за тоа да се создадат услови. Република Македонија, Црцишка, Скопје. Значи, што од самите почетоци бил тој предлог. Да, Република тој... Македонија, Скопје фигурирало да, што од самите почетоци. Се огради он, дека не може, не е сигурен, ама треба да се создадат... Што му он го рече, оти треба да се создаде атмосфера, Кисинџер му рече, и мене ми се сврти, дека треба, ти Коста, му вика, и господин Глигоров, а вие ве молам председателе да му пренесите на господин Глигоров, да заминат
што побрзо можат во Америка кај диаспората и по кој знае каков друг повод, а да ги седнат нашите посредници од Америка и да го тоа решат во 2-3 дена или недела, како што направија, вика, со Садат и со Бегин, премиерите на Египет и на... И на Ливија. И на Израел. Ливија. Така. И... Костадин тоа го прифати, не одби он. Меѓутоа, мене, бидејќи ја треба, не може ја да прифатам или да не прифатам, туку ја треба да го пренесам од мене се бараше. Дојде ли до средба меѓу Глигоров и... Не дојде, види, он ми даде и телефон и на неговата адвокатска и негова канцеларија. Два телефона ми ги даде бројот, Кисинџер. Јас му ги дадив на Киро, ама нешто се сплетка овде работата и ја не знам зошто така излезе. До таа средба не дојде, до таа активност не се закажа. Тоа треба да биде во строга тајност подготвено. А веќе месец дена потоа, се проби тоа во јавноста, проби, се очекува. Прво грците напиша, а овде нашите исто така, се очекува, можна е средба, тајна средба, средба на Глигоров и Мицотакис. Јавна средба не беше можна, воопшто. И така тоа пропадна. Кога беше полесно да се реши овој спор? Тогаш во 90-тите години или пак сега? Де, кога тоа, е посебна позиција? Тогаш е решено се што можеше тогаш да се реши. И создаден е правец на решавањето. Сведен е проблемот на името на референца. Не е име на земјата да биде проблем, туку референца да ни се наметне како да ни се обрчат. Тоа е. Во Обединетите нации тој резултат. Така да тоа можеше да се добие и најмногу што можеше тоа се доби. Меѓутоа, ако се сеќавате, господин Андов имаше тогаш ветувања дека тоа ќе трае само неколку месеци, меѓутоа таа референца привремена остана до ден денес. Па ви велам дека сите беа убедени дека ќе трае само 2-3 месеца најмногу. Сите. И министрите на Соединетите држави, на Британија, на Франција, на Русија, на Кина и Бутрос Гали, кој беше генерален секретар, сите преговарачи мислеа дека тоа е толку, нема смисла понатаму. Не предвидува како финат ќе се покаже кај грчката страна и какво бесмислен еден потек ќе се покаже. Тие таму на срна на Мицотаки, сака да го соборат од власт. И го соборија. Цело лето, фактички, водеа кампања против него, му го растурија мнозинството парламентарно и на 10 септември тој поднесе оставка, го соборија, и Карамалис, кој беше Константин Карамалис Стариот, распиша избори за 15 октомври. Ете, тоа беше. Или за 10 октомври, така нешто. Вие во едно ваше интервју објавивте дека имало и понудено страна на председател од Глигоров предлог за Република Словенска Македонија. Кога било тоа и зошто? Тоа... Киро многу се на тој термин Словенска, да. Киро многу се разочара од состојбата што настана за 2-3 месеца да се реши, а не се реши ништо. Поради ова фирон, да. Сега во подготовките за Советот за безбедност уште еднаш да разгледа, така беше заклучокот на оваа седница кога да не се резолуција 17, беа задолжени посредниците, тие тогаш беа водеа сметка за целата криза југословенска, Дејвид Овен и Сайрус Венс. И тие мораа да остварат контакти со нас и со Грција. Тогаш Грција го отвара проблемот,
како што го отвараше и кога резолуцијата требаше да се донесе, ама тој мораше да отстапи. Никој не и прифата тоа да менјаваат име и не знам што. И значи Киро овде беше стално напаѓан, жестоко напаѓан дека он го излагал народот, ово, она, ништо не излагал. Тоа што беше таму констатирано дека тоа така ќе биде и треба да се реши, тоа го пренесе он сам. Е сега, во тие разговори што следува, во извештајот од разговорите во Атина, тие не признават ништо, уште нечат Македонија да се спомне во ОВОНО и така натаму, како што беше од почеток нивен став, и велат, му рекле на Дејвид Овен, а потоа и на царот Свен, дека они крајно што можат да прифатат е, ако се прифати од наша страна Република Словенска Македонија, затоа што они вика Славо Македонија, Република Славо Македонија, а Киро мене кога ми кажа Република Словенска Македонија ми кажа, дека и бараше тој да отвориме расправа за уставот. Јас тоа го опиша се како беше, го имам во книгите мои. И не успеавме тоа, немаше согласност. Јас му објаснив оти тоа е невозможно. Ние да го направиме. Прво, од Словенија и Словенска Македонија и така натаму, од Словенска и Југославија и ово оноа, албанците неприфатливо е натаму. Ама неприфатливо и за сите овие други пратеници овде, дури ни СДС, ако одим со тоа, тешко може го прифати. И затоа да не го отвараме тоа, а го отвориме, ќе изгубиме, ќе се изгуби патиштата после. Тоа е работата и ќе се дискредитира целото тоа раководство. Ете, тоа беше проблем. Бидејќи сите овие години... Сиразидовме, он прво бараше да вика ме собрани да се смени уставот. Така, се разјасни. Господин Андов, долги години бевте во врвот на македонската политика. Можете ли да се присетите дали во некој период во овие изминати 20-тина години бевме на некој начин најблиско до решение со Грција и освен она што беше во 92-та кога било понудено од Константин Мицотакис Република Македонија Скопје имаш? И втора е. Да. Имало ли и други такви предлози од грчка страна, бидејќи дел од некој од експертите кажува дека во 98 имало такво нешто? Имаше на основа на тоа што грците барат и така натаму, дали да му се излезе и колку да им се излезе у пресвет, се обидуваше Нимиц нешто да направи. Затоа што наскоро по ова резолуција 845, што е донесена исто така 93-та година, тоа е на 27 јуни, мислам, 26 јуни, така некако, таму беа задолжени они натаму да работат, меѓутоа, заради состојбите во Југославија, Дејвид Овен го повлекува, остана само Сајрус Свенс, а нему му помагаше Нимиц. Во тоа време веќе го знаевме Нимиц од тоа. Тој е коректен човек и способен човек и треба да водиме сметка, да не заклучуваме за него некои работи кои не се во ред, не е добро. Е така, ете тоа беше, ама немаше од Грција некој предлог, освен ова индиректно дадено, Република Слава Македонија. Освен тоа, освен Нимиц, бидејќи зборувате, еве, Кисинџер, американците нудеа тајни преговори, колку од вашето искуство американците беа на некој начин тука присутни? Колку помага? Па, американците, ја мислам, ја тога и спасија нашата ситуација, затоа што беше лесно овде да се испровоцират демонстрации, тешки, судири, од една страна незадоволените амбиции на албанците, кај нас од друга страна, да кажеме, просрпските елементи кои беа и така натаму, и така натаму. И, а можеше тоа да предизвика и да овозможи влегување на паравојска од
Србија ше шилдури рече од две дивизии ќе прател, а и политичари во Атина бара нивната национална гарда да влезе да туре ред. Ако направивме неред овде, тогаш ќе беше ќе дојдеше до ете тие консеквенции да се спречи независноста на Македонија и тоа тие најактуелни беа по приемот во Обединетите нации тоа лето. И затоа кога видо американците да таа работа не оди така, во мај тие испратија овде американски контингент војници. Како гаранција во Македонија никој да не чепка, ни од Југославија, ни од околината. Нити во една република американците не испратија цело време за кризата, не испратија американски војници. Контингент. Само во Македонија. И затоа велам оти они, тој нас не спасија од голема граѓанска војна и што ќе беше, не знам. Господин Јадов, ви благодарам за овој дел од разговорот. Одиме со блокот реклами, а потоа продолжуваме со преговорите за името за она што се случува практично во моментов почитувани. Останете со нас. Гледате само вистина. По рекламите го продолжуваме интервјуто со господинот Стојан Андов, поранешен председател на Македонското собрание. Господин Андов, во изминатите минути се навративме на она што се случуваше во изминатите 20 години, на кои што вие бевте сведок како висок функционер, високо горе во македонската политика. Како сега пак од другата страна гледате на она што се случува во преговорите? Еве утре имаме повторно средба на министрите Кодзијас и Димитров со Нимиц. Можно ли е да се очекува на некој начин да ги приближа ставовите со оглед на тоа какви позиции има Атина? Се разбира, позициите на Атина и сега се така, се промени ли нешто во изминатиот период? Па седна, сега разговарат. Порано не сака да се разговара со нас. Така да сега и разговарат и дори и предлози дават. Тоа до сега не го правиле. Ова е голем напредок у тој поглед. Така да сега може да се мерат ставовите, тежината на проблемот, аргументацијата и така натаму. Така да мислам, оти е сега битно поправена состојбата од грчка страна, која инаку не сакаше да чуе, да се среднава директно со нас и да, со нашите. Тие што беа патем вака средби, Симитис, Лјупчо Георгиевски, па Папандреов и Игруевски, ово, но таму немаше разговори. Таму не се, они не можеа да обезбедат во владите платформа, како што сега обезбедија, да се преговара. Така да сега е по-сериозна работата и мислам оти, ако добро се води работата, на таму преговорите, постојат можности и да се ова прашање реши. Има ли според вас некои, да кажам, задкулисни игри во целата оваа работа? Па видите, сосема се јасни... Стравувања, некакви дилеми. Сосема се јасни работите. Сега, фактички, грците сватија дека не може да го нема зборот Македонија во името наше. И се откажаа во тоа. И тоа е добар потек. Е сега, натаму, нашите треба да инсистират да преговорите се водат врз основа на се оно што досега е договорено. Пред се на временната спогодба. Во временната спогодба е решен проблемот на однесување кон Уставот. Таму стои и грчката страна се согласила и тоа го подпиша, дека со тие членови 6 и 7 е решен тој проблем. Значи, со свечено толкување на од наша страна на двата члена, на двата члена што ги сменивме, така, да. Нема за уставот нема основа сега по која основа ако се они договориле и го подпишале тоа да се расправа. Проблемот на иредентизмот сега гледам го активират тој проблем. Сакам да кажам оти
ова наша привремена спогодба што имавме овозможи Македонија да поднесе тужба на Грција заради пречекорување, нарушување на врската што ја презеди со членот 11. Тоа е по Букурешт, кога не не примија под референцата так, фирум, како да, што беше так, според таа спогодба. Нема фирум, не постои. Перма. Фирум нема. Нема. Скратеница нема во резолуцијата и решенијата на Сојот за безбедност. Таму има со мали букви прво да формер Југослав, се со мали, а после Република Македонија си стои како што е. Само име тоа е тоа. Така да грчките националисти измислија фирум и го пожадат го шират. Така се користи во како да, термин сега. Не смее тоа. Тоа е против резолуцијата на Обединетите нации. И штета што нашите не одржаат такви брифинзи доволно на сите овие спортски федерации, сојузи што ги имаме, хуманитарни и какви не имаме, ки што одат и фирум нас не пишат. Не може тоа. Да, нема скратеница. Како што реков, како што пише, само така, цело може да тоа. Ништо друго. И сегде, ако се повика, ако дава протести они, зошто се постапува спротивно на резолуцијата на Обединетите нации, тоа ќе си одеше така. Сега гледаме протести од грчка страна, ако се употреби некаде нашето уставно. Зборувам, кога станува збор, грците се поагилни во таа смисла со протестите. Не разбирам. Кога се представуваме ние како Република Македонија на одредени манифестации. Да. Ама требаше и нашите да протестират. Требаше. Да се спроведе Обединетите нации како што решили. А таму нема фирум. Ајде сега, господин Андов, се чини дека, иако имаш оптимизам дека овој спор ке може да се реши набрзо, и денеска слушнавме и премиерот Заев вели дека не може, на некој начин го демонтира Хан, кој што вели ке се реши името за две недели, премиерот вели дека не е можно тоа за толку кратко време. Грците инсистираат на тоа ерга омнес, меѓутоа вие веќе споменавте современата спогодба и со резолуцијата 817 затворено е тоа прашање. Како сега да излеземе од оваа ситуација? Прашањето на уставот. Како може да се дојде до компромис кога инсистираат на промена на уставот? Чеки, затоа велам. Оно што може сега да се реши, и тоа е да се тргне што е решено со привремената спогодба, докаде е таа истерена работа, а зошто тужбата дојде? Тужбата дојде заради тоа што Грција го блокираше приемот во Букурешт. Го наруши својата обврска да подржи наш прием во интеграционните целини и така натаму. Е сега, тие нели нашите дадоа тужба? Грците одговорија со против тужба. Не формално, ама за да се собори нашата тужба, тие наредија еден цел ред дека Македонија ги своите обврски, особено кај иредентизмот и не знам што, ги пречекорила и така натаму. Судот во Хаг сите нивни приметби ги одби. Па дури и за спомениците. Ништо не прифати од нивните идеи и укажувања. Според тоа и проблемот на иредентизмот е решен. По 1908 година наваму со тужбата и усвојувањето на нашата тужба е решен, нема идентизам. Меѓутоа, колку реално нас ни помага оваа тужба, господин Андов? Е, како нас ние во раците, ја имаме таа тужба. Тоа не е дел од документите со кои ние треба да разговараме со нив. Треба да, они си го изнесат ставот. Зошто тоа не го признават, како тоа? Две страни сме сега, нели, разговараме и за тоа мора да се разговара. Така да, ова што превзеде владата, коректно е, и ние треба да избегаваме провокации ситни кои се прават, да речеме, тоа не е иридентизам. Не може тоа да биде некоја закана за Грција. Ама има некои занесенјаци кои ги прават тие
разни манифестации и провокации, со тие треба да работи треба да се престане. И тоа е наша обврска, ние тоа колку можеме ќе го средиме што се однесува во земјата. Надвор од земјата таму има земји кои треба тоа да го решават. А нашиот однос на дипломатските представништва треба да биде дистанцирање од такви работи. И тоа, тоа не е, тоа може да биде навредливо, ама не е закана. Не е закана за. Но добро, еве се преминува автопатот на што. Е, тоа е веќе потези се конкретни добри. Може уште некој да се направи да видиме кој. Тоа е добра волја. Тоа не е инсистирано од Грција, тоа не е да седнат да преговарат, па тие да барат и така натаму. Мислам оти тоа е добра работа што се направи. Добро тоа. Ако грците инсистираат на тоа, ерга омнес, значи промена на уставот, тогаш во таков случај според вас нема промена на уставот, решено е тоа прашање. Меѓутоа еве велат дека постојано треба да се каже од подписале. Подписале оно. А претпоставувам се кажува во тие преговори. Да, и наистина тоа треба да се останат. Тоа е решено проблемот дека уставот нема да се менува нато. И грците нема да барат промена на уставот. Меѓутоа барат, барем од нешто што барат, само тоа треба се каже. Сега зборуваме за нашите ставови кои треба. Тука тоа треба да биде. Доколку евентуално дојде до договор, се најдат двете страни и постигнат договор, како ќе финишира според вас тоа со некаков нов меѓународен договор? Дали постои опасност таму да се вмете на некој начин таа промена на уставот на која што инсистираат грците, кое не би се случило сега, може би во некоја следна фаза? Ако нашите се согласат, може да се и таму внесе, и во тој меѓународен договор, а може и во нашите сега преговори тоа се. Само тој ќе направат голема глупост. Не треба да го тоа прават. Затоа што имаме документи. Тоа е работа. И јас не верувам оти они тоа ќе го направат. За сега се држат така. Гледам и Димитров и... Дека нема промена на уставот така, за внатре. Сосема, сосема правилно си застанаа на тоа. Сега господин Андов би ме прашала, бидејќи имаше иницијативи во изминатиот период за прекин на преговорите и битката да се префрли правно во Генералното собрание на Обединетите нации, мислите дека тоа, еве доколку не успееме и овој пат да најдеме договор со Грција, било добро решение? Со кој документ тоа ќе се промени одлуката на Обединетите нации? Резолуција. Треба предлог на резолуција. Треба предлог на резолуција да достави некој, кој ние сами да доставиме. Таму заклучува дека треба да се отстранат разликите, па потоа предлог на резолуција да дојде. Така да нема на кого, нема кој и нема на кого да испратиме ние тоа. Ние да кажеме оти тогаш што они биле неправедни, тоа нема врска. Тоа е проблемот, е политички, чисто политички проблем. Им зададе на Обединетите нации преседани направија една земја да и се оспорува и името при приемот, тоа не се случило во светската организација. Ни пред тоа, ни после тоа. Така да, овој спор треба се затвори. Сега, мислам, оти има разумни луѓи од грчка страна, ги сваќат работите. И сега е само дали они се плашат атмосферата таму, како ќе се ќе изгубат они во очите на националистите. Грчки. Инако нема за да изгледат, да изгубат во очите на граѓаните обични. Тука е таа борба како ќе се кандидират на изборите и дали значи се, дали се изборите. Прашање за внатрешна употреба е го злоупотребата. Тоа е, не, инако спор не би требало да има спор сега веќе штом грците се задоволија да треба да разговарат директно и нашите прифатија да референцијата се замени со друга формула, Горна Република Македонија, доволно е тоа. Тоа сакав да ве прашам. Што да. Е оно што би било прифатливо според вас во однос на овие преговори? Ова е Горна Република Македонија за употреба на место референцијата. Значи, вие зборувате за замена на референцијата. Да. Значи, тоа да. Е тој обсек на употреба. Да. Не... Само таму, во рамките на Обединетите нации и така натаму. Тоа е, нема друго решение. Може да се одложи тоа, може да биде затегање ово она, ама нема друго решение.
се ветуваше референдум за граѓаните да се изјаснат околу евентуалното променето име. Сметате ли вие дека треба да останат на СДСМ и ВМРО да помане го ветуваат тоа? Да се одржи референдум? Тоа мора да се осмисли зошто референдум ќе се одржува. Прво, ако предлагаме ние на место референцата ново и нова референца, тоа значи оти ние името си го задржуваме дома. Во тоа е работата. И ние сме и натаму со името Република Македонија. Тоа е логиката. Ако е така, а тоа значи оти ние не смееме да го менјаме уставот, да си остане тоа како што е. Затоа ние нашите одбиват да го менјават уставот. Нема никаков проблем тоа. Ни устав не треба се менјава за тоа како ќе ни се обраќале во Обединените нации. Ни тогаш го сменивме, ни сега ќе го менјаваме. А сега референдум. Референдумот е... Не знам дали е потребен, ако се изведат така работите како што укажувам јас. Ако ги изведат така работите, не... ако направат некој одстапка да се менја во уставот, па внатре тоа да се внесе, па горномакедонски јазик, горномакедонски песни, не знам още што... Да се применува така, на тој начин јазикот? Да, тоа, да, да, тоа, ако таму ги пуштат, тоа не работите, пуштиле тоа, мислам, нема референдум кој оде, тоа ќе го прифа. Кога рековте за името, да го замени, да замени референцата во делот на нацијата, во делот на јазикот, нели имаше тука дилеми што е... Тоа е, ева, сито, тоа е сето. Ако Ерга Омнес се спроведе така како што они го замислува, а таму само тоа е Ерга Омнес што го они предлагат, тоа значи уставот да го менјаваш. Тоа значи, тоа што го подпишале, веќе го прифатили, оти нема промена на уставот, решено е уставот, прашањето на уставот, сега да не важи. Како ние ќе знаеме оти после тоа што ќе го сега да говорат, па да кажат не е точно, тоа ние сакаме вака. Тие се држава со искуство, имат многу меѓународни договори. Тие што ги имат, треба да ги почитуват. Се превзеле обрска. Господин Андов, ако се сеќавате своевремено во 2009 година, беше тоа, предлагавте Собранието да донесе стратегија за да изгради заеднички став, односно консензус од страна на сите партии во државата во однос на ова прашање. Опозицијата сега вели, ние не сме информирани, што значи нема таков консензус. Како според вас би можеле да добијат на кредибилитет овие преговори во однос на, прашувам на сите граѓани, кога дел од поддржувачите на опозицијата се настават, односно го поддржуваат тој став дека ете се прави нешто зад кулисно, дека не се граѓаните информирани? Но тоа се еднополитички изјави. За ова што го зборувам, ако е, тоа сите партии го прифаќат колку што знам. Ова сега што го објаснувам. Какви решенија се потребни. Нема приметба ни од ВМРО да помене ни ништо за тоа. Друга работа е што они сакат дневно да бидат обавестувани. Тоа не е можно. Едноставно тоа не е можно. Не, Вела, ова го прашувам апропо вашиот напор да се усвои таква стратегија, да се направи консензус. Тоа, а како тоа ние влегуваме во преговори сакав, без заеднички позиции? Вака сега да ви кажам. Јас тоа го пуштив како документ Собранието да се освести од линијата политичка што тогаш се наметна по 2008 не води нас на крив пат. Да ние разговараме на основа на документите кои се веќе постоечи, ја таму сите ги наведувам документите, да можеме да седниме да разговараме и ВМРО не ја признаваше привремената спогодба. Еден многу опасен став. Крајно опасен став. Тоа требаше да се ликвидира. Таа работа они и денес ги гледам молча. Кога не ја признаваше времето? Па која е донесена? 95-та година тие конгрес одржаа и рекоа дека не ја признават и не промениле никаков став службен. А сега гледам Мицковски се однесува како да е во ред се со привремената спогодба. Тоа е добар однос. Он на тековните овие контакти се жали дека дневно не е од време на време веројатно треба да го информират.
Меѓутоа има работи кои не се ни у таа фаза да може ово што ќе му каже. Не може му каже ако е загатнато, а не е договорено или не е па ни одбиено од Грција, нити од нас нешто одбиено. Тие текувани преговори се секогаш тајни. И така треба да останат. Ако судам според изјавите што последниве денови доаѓаат од премиерот, од други актуелни функционери, јасно е дека на некој начин, бидејќи премиерот пред некој ден спомена дека ние можеме да го решиме името и поканата за НАТО автоматска, не мора да чекаме самит. Пред во речиси истиот ден во интервју за Франс прес премиерот вели дека во оваа фаза досега сме најблиску до решение отколку било кога досега, меѓутоа да не се реши прашањето не е крај на светот. Дали и вие тоа така го толкувате, дека имавме на почетокот премногу оптимизам, дека набргу може да се реши за овој рок до јуни месец проблемот, меѓутоа според овие последни изјави, со оглед веројатно на тврдите позиции на Грција, на некој начин се ретерира. Дали и вие тоа така го гледате? Мислам ти во приодот на ово прашање, на преговорите, и Заев, и Димитров, па дури и Ахмети. Да се спуштат малку очекувањата, тоа велам. Немат промена на линијата. Ја држат линијата за која овде ја објаснувам и јас и така натам. Иако така они не ја објаснуваат тама, ја држат таа линија. Е сега, датумите што ги тие викаа, убаво би било така, ама евен може да се пречекори, па шо ако... Овде Весмичев шо рече? Вие решавајте го тоа. Немојте за датуми ово, оно, решавајте го тоа. Че се решат сите други работи. Тоа ќе го... И ове внатре кај ќе ги решите, ќе олеснува таму во решавањето на тоа прашање. Не треба се заковиме ние за датум. Дали тоа да го читаме дека Америка не притиска на толку брзо, ако се повикувате на изјавата на Мичев? На кого да притиска? Кај нас? Да, кај нас. Не. Не притискат нас, не храбрат они само да издржиме, да се најде решение и така натаму. Но не по секоја цена, ако добро ве разбирам. Не, ништо од нас не барат. Тоа што ние мислиме, тоа е неприфатливо. Господин Андов, на јунскиот самит очекуваме... И никош не барале американците такво нешто од нас. На јунскиот самит... беше најавено, односно се надеваме дека ќе добиеме датум за почеток на пристапни преговори, па дури во некои варианти и без да се речи спорот зиме, доизводливо ли е тоа? Не знам. Во овој момент такви се ситуациите да јас не знам дали е тоа изводливо. Не знам како, нали Грција ќе биде крута како што беше. Бидејќи ве се вела, тој процес ќе трае долги години, да, па може во секој епоха да не блокира. Мислам, оти атмосферата меѓу двете земји е подруга и можно е тоа решение. Оти имаше некои анализи денојбе во печатот дека поверојатно е дека би добиле датум за пристапни преговори отколку што би влегле во НАТО на самитот сега во јули. Немам информации да можам да кажам нешто што би личело на угодување моја. Реално, колко е тоа реално според вас? Можно е. Дали е реално, не знам. Можно е тоа. Во однос на ставот на Макрон, па дури и на Јункер, во однос на проширувањето со земјите од овој регион, дека сеќавате на изјавата на Макрон, бидејќи тие се голем број на членки, дојка внатре не се реформираат, не би можеле сега и нови членки да примат. Има ли според вас во моментов некакви несогласувања внатре во Унијата, поради кои што и ние не сме толкави оптимисти дека целиот овој процес со нашите ЕУ интеграции ќе завршат брзо. Дури според некои најцрни прогнози 2025-та воопшто и не треба ни да се надеваме. Па има некои проблеми внатрешни, како нема, и тоа сериозни проблеми. Еве, видите, они преседува некои мерки за Полска, кога таму донесе некои закони за судовите, ќе ги шо ги ограничуваше и така натаму. Стална критика е изложена, стална критика е и Орбан од Мађарска, од Унгарија. Така да има внатрешни проблеми. Имаше разидување големо меѓу разните земји околу миграцијата. Програмата за распоред кој колку ќе приме од тие работи не се оствари. Главниот терет го поднесе
Меркел, па затоа и имаше тешкоти и на изборите. На изборите. Да. Така да тие проблеми постојат, постојат и финансиски проблеми. Не може вечно да еден дава, друг да зема само помош. Да речеме, источноевропските земји сега сите добиват помош од буџетот како е испланиран на Европската Унија. Мора да се создадат обврски кои тие мора да ги спроведат за да се наближи крајот кога нема да им треба помош. А тука скокат, не сакат тоа да го направат. Јас мислам, тука најкоректно се држи Бугарија во тој поглед. Добро, не се сега председаваш со Унијата. Не само тоа, и пред тоа. Од 2007, мислам, они почнаа еден курс многу добар и ја тераа таа работа. Од овие нови, не отворили кавга со Европска Унија, сите, речи, сите се понешто скараа. Така да тие проблеми внатре во Европската Унија постојат и сигурно е дека ќе се решават и тие проблеми. Е сега, преговорите треба да течат, а тие проблеми можат да се решават и кога ќе завршат преговорите, веројатно и тие проблеми или ќе бидат многу намалени, или ќе бидат решени. Тоа е. И затоа ние треба се надеваме да ни се даде нас отварање на преговори сега за Европската Унија. А во НАТО, фактички, да бидеме примени. Но треба да се реши спорот, тоа е условот. Треба ние да разјасниме оти спорот е решен. Устав прифатиле грците, не можеме ни уште еднаш да го менјаваме уставот. Сакате да речете, имате никакви, како да кажам, печатоци дека би можеле да влеземе и под фиром? Некако фиром, што има како фиром. Може до ратификацијата да се некои проблеми решат, а сега би требало, сега или нешто подоцна нешто, да видиме, треба да се изјасни НАТО, не вака како што ви кога ќе го решите името, отворене поканата, него да испрати покана. Тоа е. А потоа како ќе тече остварувањето на поканата? Требаше ли досега НАТО да ја прати поканата? Требаше ли досега да ни ја прати? Па видите сега, не требаше. Затоа што направивме ние многу глупости во меѓувреме. Дали памтите вие, мислам тоа беше 2010 или 2009 година, некои вежби на силите на НАТО, грчките сили што се дел од НАТО силите, некои маневри правеа таму ке шо живеат и наши македонци у некое село. Протестираше Груевски зошто таму одат грчки сили, а тоа е Грција. Не е Македонија па да може он. Да, и до НАТО протестираше. Тие работи не можат такви работи да се прават. Ние не може да командуваме со други туѓи сили и не може да ги решаваме проблемите во туѓите држави, другите држави. Ние нашите проблеми треба ги решаваме. Така да, и не само тоа, и други глупости беа. Целиот овој проблем на 2014-та, како се земе, и таа антиквизација и така натаму, тоа се будалаштини. Ама многу скапо не чинат. Тоа најлошиот печаток излезе, што фактички во светот се стекнат печаток, дека има политичари дури и такви глупости за што замислуват. Хунзите и ние че сме правеле држава и Македонија тоа че била и нешто. Така да тие се работи многу лоши. И мислам оти тоа треба да се совладано е тоа кај на се. Еве, денови ви излегува дел од јавните личности, господинот Милчин, ке го цитирам, Грција оценува што е многу, многу е. Согласувате ли дека има уцрна? Па и Милчин има право, сега што оценувала, не е сега. И сега, ако ги држи отворено овие работи за кои јас ја објаснавам. За уставот, еве, конкретно беше. Да. Мислам оти че е сватат.
Сега би сакала околу она што и денес, како кажа рускиот амбасадор во Зрениа, господа Чербак, кој што вели Македонија е на линијата на угнот и дека Македонија треба да размисли околу влезот во НАТО. Како ги толкувате овие изјави? Еве, морам да кажам, од време на време често во однос на нашиот прием во НАТО. Дали тоа вие го толкувате како може би, еве, не сакам да кажам мешање во внатрешни работи, него како своевиден притисок? Како ги читате овие пораки? Па, пораката е, изјава е тоа, не е порака, изјава е. Изјава е во која ставот на Русија е тој како што е. Ова не е нова состојба што се ние определуваме за НАТО. Ние сме усред НАТО, на југ НАТО, на запад НАТО, на исток НАТО. Ако одат вака работите еден ден, Косово ќе влезе во НАТО и ние кај што ќе правиме тука. Така да, ова, а од друга страна, кредитите ни се од НАТО, извозот ни е во НАТО, земите, сегде е таму, технологијата е од таму, нашите што работат во странство и што издржават билансот, девизен го они обезбедуват, 2 милиарди долари, колко е приливот годишен на дознаките, овие што работат, тие сите на запад работат, не работат на исток или у Кина или не знам каде. Така да ние сме во НАТО. Сакале, не че ли сме во НАТО? И судбината на НАТО не е неизбежна. Но добро се, како треба да имаме добри економски односи и со други партнери, мислам. Како? Добри економски односи претпоставувам и со други партнери, бидејќи еве имаше и критики дека на некој начин сакаме да соработуваме економски. Не, ние со сите сакаме да соработуваме. Толку е можноста и на нивните стопанства. Не се тие лошо расположени кон нас. Толку можат, колку што можат. Ама бидејќи и технологијата што ја возуваме цела е од запад. Тоеш и производството, типовите на производството се прилагодени за западните пазари. И така извезуваме. Така, јас би сакала сега да ве прашам, бидејќи имавте на ваша изјава околу законот за јазици како беше донесен, според вас, ако добро успев да сватам, сметате дека самата постапка беше незаконска. Можете ли да ни го објасните тоа? Како ќе постапевте вие да бевте председател на Собранието во таа ситуација со амандманите? Јас мислам од Итала така ќе постапеше, ако беше признат од ВМРО за важечки председател на Собрание. Таа е неодржива позиција сега што ВМРО ја држи, не го признава председател до Собранието, а очекува тој да има разбирање за нив. За да се разберете, треба да меѓу признати. И затоа мислам оти за функционално парламентарна демократија, необходно е да нема спорови такви како што беше овој околу Талат. Талат е легално избран, тоа треба да се прифати, тоа е председател на собрание, оти сите амандмани до него ги упатуваат они. Како може некој што него признаваш да давше амандман? Така да тоа е мојот став, е тоа треба прво тоа да, а тогаш Талат ќе постапува во согласност со парламентарната пракса и околностите, че тоа што он може, ако затегне ситуацијата, да бара политички договор од председателите на партиите. Да побара и да каже, оти, ова е, викате вие, оти е многу важен закон, ама за еден месец ве молам да ги отстраните овие тешки разлики и блокади кои постојат. Сега, овие не сакат да чуат што бара Талат од нив. Оди сами ја возат тоа ВМРО-овците и за тоа грешат, и они грешат. Инаку, мислам оти, невозможно е да нема парламентарна расправа за амандмани. Прекршена е процедурата, според вас? Тука процедурата е по моја прекршена. Тоа е. Не може. Ако законот е дојден и има закон за правата на председателот таму, каде се кажува дека таму кај што тој конкретно посочил дека има приметби, и тоа најмногу за казните, колку што знам оно што го испрати Ѓорѓи, ама и некои други работи, таму по тие прашања
легално е опозицијата или кој што сака да ставе амандмани. Овие приказки дека законот е донесен, не е донесен закон. Не е завршена постапката. Значи не може ниту да се објави во службен вест? Нема, не, не, не. Нема. Бидејќи слушавме пред некој ден господинот Османи каже има председател уште три неколку дена, потоа ќе постапиме на друг начин според не знам кој начин. Јас се ја кажувам што ме прашате. Не, не, да, да разјасниме чисто заради јавноста, според вашето толкување не може да се смета дека е донесен закон. Не, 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 не може, не, не може ако не потпише председател на држава. Не, постапката не е довршена. А мислам во постапката се направи грешка. Која на председател на државата. Како е излезот? Дава аргументи. Така, според вас, господин Андов, кој е излезот сега од оваа ситуација? Нека му мислат тие таму. Јас не можам. Има ли воопшто излез? И како небо за се има излез? А тоа е? Тоа е желба да имаш за тоа. И одговорност да се сносиш. Сме имале ние многу тешки проблеми. Еве сега гостите, што ни дојде Робертсон, ни дојде го поздравувам, него додаѓа, тоа е пријател на Македонија. Тоа сигурен сум. Имавме многу спорови со него. Јас лично имам спорови. Ама се разбравме. Се разбравме. Добро е се да не останеме господин Андов недокажани. Сега јас кај јас никако не може... разбрав. Што е грешката со законот за јазиците? Па за тоа што немаше парламентарна расправа за амандманите. Немаше парламентарна расправа. А треба да има. Без парламентарна расправа да. Не се смета дека донесен законот сега пак ќе ги зборува. Па нормално како може парламентот да работи без парламентарна расправа да донесува? Како може? Без не, тоа не парламент е само ако значи расправа по амандманите. Бидејќи тоа не е дозволено, не го дозволија, а тоа не е, тоа е грешка, тоа не може. А сега оти биле 40.000 или колку биле, тоа е друго прашање. Може да се тоа треба да го политички договор треба се направи, да. Да видиме. Сигурно имало 2-3 амандмана кои може да бидат усвоени. Сигурно има тоа. Дури и СДС имаше некои амандмани. Не може без парламентарна расправа. Парламентот е за тоа. И така само донесува закон. Дали според вас едно од решенијата е повторно да се врати законот во собрание? Тоа е нивна работа. Вече не е моја. Јас ве прашувам како поранешен председател тој закон не може да го вратат. Може истиот тој текст како ново да го достават. Или друг текст некој и така натам. Само треба на таа работа да предходи политички договор на партиите. И на власта и на опозицијата. И власта и опозицијата. Тоа е општо важечка потреба за такви работи и тука треба да не се, нема инат и нема заслепување. Не треба да се заслепи тук. Господин Андов, бидејќи вие, кажав предходно, бевте председател на Собранието во три мандати и во време на оно што се случуваше во 2000... Во времето на донесувањето на уставот, во времето на атентатот во Згригоров и во времето на конфликтот. Најтешките моменти... Кога се донесува повторно уставните амандмани. Така. Бидејќи од прва рака сигурно сте имале прилика да го читате Охридскиот рамковен договор, а бидејќи околу овој закон се дебатира дали се излегло или не се излегло членот 5 односно 7. Ве прашувам, јас дали тоа него не сакам да дискутирам за тоа. Тоа они ќе си утврдат. Според вас дали е во согласно со она што е дел од уставот како одредби? Ништо за тоа никој не е должен и не е овластен да го толкува уставот, освен да толкува каков акт врз основа на уставот е донесен, дали е во согласност со уставот или не, тоа е право на Уставниот суд. Ништо мене не ми припаќа како вака право да кажам точно како треба и што да. Треба. Во поглед на оние стравување што беа во јавност, имаше голем број критики дека законот бил противуставен, дека водел дури кон федерализација на државата. Има ли такви опасности? Еве ве прашувам од едно вакво решение, независно дали сега ќе биде донесено, дали во следна фаза ако некако работа така е, на се тргне да се повеќе ако вода добро во работите како што тргна, се повеќе подалеку сме од федерализација и тече еден процес на хомогенизација кај нас луѓето. Јакне до вербата, уште не е доволно за јакне, ама јакне до вербата и меѓу политичките сили, но и кај луѓето.
директ. Така да, мислам, оти патот е добар и треба да се следи. Господин Андов, рековте, пред малку, во сите клучни периоди, да кажам, до сега на државата сте биле буквално втор човек на државата. Да. Иако секам не избор имавте и обид да се кандидирате за председател преку Либерално-демократската партија, ако не се... Тоа имав само конкретни работи, да кажам јасно и гласно, оти Македонија мора да биде унитарна држава. Како што е според Охридскиот рамковен договор, односно тоа е веќе дел. Немаше, тој е Охридски рамковен договор. Уставот. Тоа е 99-та година. Како што е во уставот остава. Така. И мислам оти тоа е така и сега. И во рамковниот договор е така. Моето прашање ќе беше од вашето досегашно искуство, кога ќе се навратите на назад на сите овие години, кои според вас беа најтешките периоди за македонската независност, за македонската државност воопшто? Дали 90-тите години, дали она што се чуваше со конфликтот? Многу се тие тешки моменти, многу се тешки, тешки моменти беа. Кога вие лично бевте најмногу, после... кога најмногу стравувавте, да кажам? Абе, не сме стравувале, ама сме оценувале дека е тешко. Инако не сме стравувале, сме стравувале, че се уплашиме. Не се уплашиме ние. Цела есен 91 година, пред да почне активноста на Бадентеровата комисија, фактички течеа некои контакти меѓу Милошевиќе во Србија и одредени кругови во Грција. Дури и до таму, ако нема чаре да, да се подели Македонија. Грција од сегогаш на прв план и беше да издействува Македонија да биде во југословенско решение. Каква таква Југославија таму да биде. И тие очекуваа дека ние, ако не натерат со, со она, како ја викат, ембаргото, блокадата што ни наметна, ние ќе прифатиме некое... Да останеме во скратена Југославија. Јадрена Југославија. Штом почна блокадата, еве се покажа на процесот во Хаг, во расправата за Милошевиќ, дека Милошевиќ во ноември, мислам, 94 година, предлагал, а ние што току имавме избори, тога, предлагал на Атина да направиме конфедерација каде и ние би биле. Србија, Грција и Македонија. И ние да бидеме. Како може да се биде во таа работа? Како? Како може тоа? Ние, прв нас никој не прашал. Тоа е една работа. Друга работа е земјите што се членки на Европската Унија и на НАТО не може да ги менјават границите. Своите граници не може да ги менјават. Така да тие се работи многу значајни. Меѓутоа, од кај Србија се подхрануваа такви интереси во Грција и грците се надеваа и стално притисок вршиат тие. Моментите на на блокадата кога ние наметна стравотно беше тоа. Исто беше многу многу опасно обидот на атентатот, на атентат врз Киро Глигоров и периодот што следеше. Според вас, господин Андов, Глигоров. Кој имаше интерес? Не остана жив од сака. Имаше интерес од смртта на претседател Глигоров во тоа време. Таа политичка позадина. Затоа прашам бидејќи не сте истражен кој имал интерес. Тоа треба допрво да се расчисти и може да се расчисти. У моите книги нешто има, а нешто и сега го работам да се свати кој носи вина за создавање на политичка атмосфера да се врши атентат. Бидејќи тоа се тоа се случи некаде во периодот кога требаше да се потпише, ако не се лажам. Се потпиша. Се потпиша времената спогодба. Тогаш се обидува да не ратификуваме ние во собранието. Во собранието. Тоа беше обидот.
Тоа беше обидно. Ако и навистина, ако загинеше и Григоров, немаше да можеме да, не можеш спрема да че настанеше овде хаос. Така да сме имале среќа, тоа беше можеби и најопасниот момент. Воопшто за независноста на Македонија. Да, да. Има и други кога беа опасни, али и тоа беше опасно. 2001-ва? Мораше да се... 2001-ва... Можеше ли да се избегне тој конфликт? Не знам дали можеше. Тоа е подголемо прашање, подолго прашање. Незадоволството на албанците постоеше. Прво, најмногу околу образованието и употреба на јазикот. Во образованието беше, не се допушташе заради уставот, не се допушташе да има високо образование на албански јазик. Кај нас. Сега еве ние имаме државен универзитет на албански јазик и уште еден Шчулов универзитет е така на том кој е и на албански, и на македонски, и на англиски. Тие наши догматски работи што ги влечевме од времето кога уставот го донесувавме, нас ни се освети, а после да се создаде голем јас меѓу албанците и македонците. Секавате во тоа време, господин Тобурковски зборуваше за договор меѓу македонците и албанците. Не знам сега како вие на тоа гледате, как, на нешто како што подосна се случи со Охридскиот договор или... Не кажу он нигде каков договор. Не, во таа смисла требаше договор, ли никаков сите, договор... Сите викаваме договор треба, но договор треба. Ама каков договор не кажа. Инаку стално имаме договор за пописот на население 94-та година. Направивме со албанците договор, на вистински договор. Ни помогна Советот на Европа многош. Тогаш испроведеме попис. Ке успеем и успешно. Сега да направиме попис, еве, видовме еден попис пропаден. Да, да, ако нормално се вржат подготовките, ќе се направи. Треба да се проучат сите, цело до досие од 94-та година пописот. Како тоа треба да се изведе? И да се повтори, ништо друго. И сега, господине Андов, со оглед на времето, имам само уште две прашања. Едното прашање на тоа како гледате на новата, не можеме да кажеме веќе дека е нова власт, на владата на СДСМ, дали ги исполни вашите очекувања и тука во тој контекст што би му им предложиле во делот на преговорите со Грција. Тоа е едното прашање. За Грција јас кажам што се треба, што тоа е мој став. За општо за владата мислам со е времето да се ми смета елементите на популизам во нивните настапи. Во која смисла? И па добро, разни изјави, вака ќе биде, така ќе биде, свршија работата, па после нека биде. Така ли? И од свршена работа нека се знае од ти си завршил работа и решението е тој, толкува и го после решението. А инаку такви ветувања има доста. Има еден вид популизам. Го има во СДС, веројатно заради тоа што мисля дека е кратко времето да ова 369. Добро, сега тоа станува 18. Сега ја очекувам да го сменат оркестарот сега и да малку по-друго се расправа. Сега имат пред себе 18 месеци, тоа е 2000-та година избори. 2019. Така ли? 18 месеци кога е? Негде есента 2019. Најрано може со председателските избори. А може очекувате да... дека има предвремени избори? Ами не се 18 е на тоа нацелено. Не знам на што е друго 18. Не, веројатно на годинава да не примат претоставам на датумот на преговори по тие реформи сега. Како? Не разбира. Вред, господин Андов, дали вие, во односно на што беше план 369, бидеќи опозиција... 369 да. Беше тесна рамка да можеме да видиме што ние, тие работат. Согласувате, да. А сакаа тие, чисто... по секоја цена, ние да веруваме оти се што работат е добро. Според вас, дали ги остваривме реформите онака како што се бараш од нас? Како? Реформите, дали ги остваривме онака како што се бараш од нас?
Па мислам ти не се, и затоа се оди на нова рамка. Не се оваа препорака не е толку безусловна и чиста, како што милува да каже... Не, чиста е препораката тоа што тоа можеше до тоа, до таа та рамка е направено, главно е направено. Така да, општата атмосфера е нешто друго и поширока е. Очекуват луѓето многу работи да се сменат. Не може така брзо да се сменат. И мислимо ти, со новата рамка, ќе дојдеме на испит да видиме што владата на вистина може, како може и дали може, или дел може, дел не може, па на изборите ќе биде неизвестно. Тоа е. И за опозицијата ми е прашањето за новата гарнитура. Што очекувате? Во кои правец ќе успеат ли набрзо да се вратат на власт? Еве, бидејќи тоа е целта на секоја опозиција. Има промена во опозиционото однесување, ке опозиционерите. Мицковски ми изгледа доста образован млад човек, кој ака добри работи често кажува. Меѓутоа, гледам, нему му се наметнува една обврска да тврди дека некој политички терор се врши во земјата и тоа го кажуваат сите они, на сите, со овие оптужби, притварања и така натаму. Ако таа работа не се истера така како што се тера, кај нас ќе остане принципот на неказнивост. А тогаш, значи, ако ние не ги казниме, и овие ќе крадат, и овие ќе прават секакви глупости, и не смееш да ги казниш. Си ги казна лоја. Се прогледуваат на спрст. Така. Господин Андов, ви благодарам со оглед на вашата возраст и вашата состојба, што сепак најдовте време да дојдете на ова интервју. Ви посакувам добро здравје. И уште еднаш благодарам за гостувањето. Почитувани, ви благодарам што и вечерва бевте со само вистина. Имате пријатна вечер.